Добар ден, флеш вести во 16 часот. Пратениците од Социјалдемократскиот сојуз не се појавија на закажаното продолжение на 85-тата седница во собранието. За денеска во 18 часот е закажана средба на централното раководство на партијата, на која ќе треба да се донесат одлуки околу понатамошните активности на опозицијата. Министерот за здравство Никола Тодоров потврди за медиумите дека повторно ќе биде шеф на избирачкиот штаб на ВМРО-ДПМНЕ. Тодоров беше во посета на поликлиниката во Драчево, при што ја даде оваа изјава. За други прашања поврзани со актуелните политички случувања во државата, тој не сакаше да даде одговор. Како и клиничката... Рано е да се прогласи договорот од пржино за мртов, рече амбасадорот Иво Ора во своето излагање на Собраниската комисија на Националниот совет за евроинтеграција. Ермира Мехмети вели, собранието работи со половичен легитимитет. Постојат многу негативни медиумски кампањи против оние кои посредуваат и кои доаѓаат од различни страни, како што е против еврокомесарот Хан, против европарламентарците, против медијаторот Ван Хауте и членовите на делегацијата. Понекогаш тие медиумски кампањи резултираат со конкретни закани и во некои случаи мора да го зголемиме нашето обезбедување. Почитувани присутни, денес на 20 јануари нам не ни е јасно дали договорот од Пржино беше договор за датумот за изборите или договор за процесот на изборите. Дали беше важно за политичките партии да се договорат на 24 април да има избори или дотогаш да ги исполниме забелешките на Прибе и реформските приоритети. Примената на договорот од Пржино е од суштинско значење за евроатланската интеграција на Македонија, што САД силно го поддржува. Напиша на Твитер американскиот амбасадор во земјава Джес Бејли. Оставката на премиерот е клучен чекор во тој процес. Исто такво значење имаат и кредибилните избори. Ке продолжиме да ја поддржуваме подготовката на изборите. Пред се работата на Државната изборна комисија, како и реформите во медиумската сфера и во другите области. Времето е кратко. Апелираме до сите партии организации да учествуваат во изборите, напиша Бејли. Доколку на 24-ти сепак се распушти парламентот, опозицијата нема што да бара на избори кои ќе се спроведат на 24 април, рече лидерот на ЛДП на денешната пресконференција во собранието. Милевски упати порака до еврокомесарот Хан да не се меша во работите на Македонија. Господин Хан треба да си е на ниво на функцијата еврокомесар. За Либерално-демократската партија недозволиво е еврокомесар во два дена да дава три различни изјави, да манипулира со одговорите на ДИК и на ОПСИ од ОДИХР. Тоа не му личи на еврокомесар кој што ја представува Европската Унија во Република Македонија и сметаме дека тој човек треба или да се коригира во своето однесување или воопшто да не се меша во работите во Македонија. Македонија не е колонија и не заслужи таков однос од еден еврокомесар. И денеска протест пред владата против поставувањето на камери во возилата на автошколите. Тие се против членот 284 од Законот за безбедност во патниот сообраќај, кој предвидува камери во возилата додека се одвива полагањето на возачкиот испит. Представниците на автошколите велат дека денеска нема да ги отстранат возилата, се додека не добијат позитивен одговор од владата. Советот на јавните обвинители утре во 11 часот ќе започне седница на која тема на дневен ред е и стручноста и постапката на специјалната обвинителка Катица Јанева. Советот ќе треба да одлучи дали постапила според правилата при примањето на материјалите од бомбите кои пред повеќе од една недела и ги предаде лидерот на СДСМ Зоран Заев. Јанева ќе треба да донесе документ за примопредавање и како постапило специјалното јавно обвинителство во однос на административното водење на предметот. Малку 30 лица загина, меѓу кои најмногу студенти, а 50 се повредени во напад врз Универзитет на Северозападот на Пакистан, соопштија медицински и полициски извори. Министерот за внатрешни работи Саед Везир не прецизираше дали меѓу жртвите се и четворица напаѓачи кои ги убила војската. Според него операцијата е завршена и безбедносните сили во моментот ја расчистуваат областа. Постојат непотврдени извештаи дека пакистанските талибанци ја презеле одговорноста за нападот.
Во Грција се интензивираат протестите против пензиските реформи за кои во моментов демонстрираат земјоделци и морнари, а се очекува да им се приклучат и лекари, адвокати, инженери и други категории на работници. Поради штрајкот на морнарите, бродовите до петок ќе останат закутвени во грчките пристаништа. Се планира и протестен марш на морнарите до Министерството за морската флота. Се очекува на островите прекин да има и во работата на грчките железници, затоа што штрајкуваат и железничките чиновници. Не работи ниту метрото кое води до Народниот аеродром во Атина. Времето денеска е студено со мала до умерена облачност. Утринава зголемена облачност има во југозападниот дел од државата. Дневната температура се движи од минус 3 до 4 степени. Во Македонија утринава се измерени температури под нулата. Најстудено е во Берово, каде минималната температура е минус 18 степени. Најмногу снег падна во Маврово, каде висината на снежната покривка изнесува 38 сантиметри. Гледавте вести, повеќе информации на tv21.mk. Пријатно попладне.